Дека сообраќајната култура се учи од најмали нозе, а најдобро се потикнува преку надпревари наменети за младинци и пионери, најдобар доказ се училишните надпревари за сообраќајно-техничка култура и детски семафор. Надпревари кои освен што имаат надпреварувачки карактер, ги анимираат учениците што подобро да се запознаат со сообраќајните правила и прописи, кои во подоцнежна возраст ќе им помогнат подобро да се снајдат како учесници во сообраќајот. Честа да го организира годинешниот меѓуопштински надпревар детски семафор му припадна на Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево, надпревар на кој учество зедоа учениците од основните и средните училишта од Делчево и Македонска Каменица. Целта на овие надпревари од областта на сообраќајот е потикнување на сообраќајната култура за пионери и младинци. Учество зедоа двете соседни општини, односно младинци од Милејаневски Џингар Македонска Каменица и Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи Каменица. Од Делчево учество зедоа Обштинско основно училиште Свети Климент Охридски и Обштинското Ванчо Прке. Учесниците во рамки на надпреварот имаа задачи кои се состојаа од теоретски и практичен дел во чии рамки на училишниот полигон. Учениците ги покажаа своите вештини во возење велосипед и мопед до 50 сантиметри кубни. Инаку за одбележување на ова ново надпреваре, потикнување на совеста на сите учесници во сообраќајот за поголема безбедност на возачите, односно велосипедистите или пешаците. Ние денеска учествуваме во надпреварот во Делчево, кој се одржа со тестирање и возење на полигон со велосипед. Целта е да стекнеме повеќе навики за сообраќајот. Инаку првото место на меѓуопштинскиот надпревар детски семафор годинава му припадна на основното училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица. На второто место се најде Обштинското основно училиште Ванчо Прке, додека како трето пласирани завршија учениците од Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево. На надпреварот пак за сообраќајно-техничка култура првото место го освоја учениците од гимназијата Методи Митевски Брицо од Делчево, додека второ пласирани беа учениците од средното општинско училиште Милејаневски Џингар од Македонска Каменица. Најдобрите своето учество ќе го продолжат најпрво на регионалниот, а потоа и на државниот надпревар кој што ќе се одржи во втората половина на месец мај годинава.